Satnam, kako sme danes 24.6.21. godina. Silno sveti mesečinata v ovije denovi na neboto, ja gledame osvetljena i svetla. To je taka zato što sprotivno na mesečinata je sonceto, između je zemljata, a sprotivno na mesečinata je sonceto. I sonceto je frla svojata svetlina i svojata svetlina je osvetljava mesečinata. I ovaj je period koga mesečinata je vo svojata završna faza na izpolnjuvanje i koga ima silen odblesok od sonceta je odkrijena nezinata vistina. Koja vistina je odkrijena za vreme na polната месечина? Вистината на нашите емоции. Месечината го представува нашето емотивно тело. И кога е во својата завршна фаза, таја ги е спремна да ја ослободи својата енергија која ја градела тековно ни својот циклус од млада месечина до полна месечина. Тоа што се случува со нашите емоции кои се граделе во периодот од овие 28 дена, од прилика 28, кога месечината се ја исполнува својата фаза, нашите емоции се градат низ целиот период и достигнуваат кулминација, односно момент за да бидат ослободени. Но најмногу тоа што го приметуваме кај себе се нашите емоции. Го приметуваме кај себе, ако приметуваме кај себе, тоа што го вози нашето секојдневие се нашите подсвесни емоции. Тие емоции кои не се препознати, тие емоции кои се потиснати и тие емоции кои се игнорирани, го движат нашето однесување и ја филтрираат нашата реалност. За време на полна месечина, нивниот интензитет е многу силен. И ние не само тој ден, денес, туку и деновите предходно, чувствуваме како овој интензитет расте и се зголемува. Ако не препознаеме овие скриени емоции, ни ја водат реалноста. Тие се како подземни води, кои всушност имаат влијание на површината на животот, со тоа што ние не сме најчесто присутни за да препознаеме од каде е изворот на нашата тензија, на нашето незадоволство, на нашето нетрпение, на нашето неконтролирано однесување, на нашата емотивна, нестабилна енергија. И сега, кога ние редовно ги дигестираме емоциите, тие за време на полната месечина може да добијат само повеќе длабочина од тоа што се. И истовремено е можност, ако нешто останало пропуштено од нашето внимание или пропуштено од нашето невнимание, за време на полната месечина го користиме овој период да обрнеме внимание на тоа што не добило внимание. И сега, оваа месечина свети во знакот на јарец, значи има енергијата на јарец. А спротивно на месечината во јарец е секако сонцето во рак. Ракот е домашен знак на месечината. Ракот е месечина. Ракот дома е кога е во месечината. Месечината е дома кога е во својот домашен знак рак. Сега, со тоа што не е дома
ракот и емотивното тело во месечината, на гости кај месечината е јарецот. Енергијата на јарецот е енергија на земја. Јарецот повеќе сака активности, сака правила, сака да работи и тоа е сосема во ред. Меѓутоа, кога е во месечината, ако не е свесен за своето емотивно тело, јарецот ќе сака да биде надвор од себе и да ги контролира околностите, луѓето, настаните, се што е надвор од себе. Работата е што кога сме надвор од себе, како што овој заспан јарец е, заспан јарец, ние не сме присутни за да ги чувствуваме нашите емоции. Тоа е целата работа. И сакаме да контролираме нешто што не е во наша контрола. Да, ние сакаме да се грижиме за другите, сакаме другите да бидат добро, но евентуално, ако не се грижиме за собственото емотивно тело, тогаш како воопшто можеме нешто да помогнеме и како другиот би научил да се грижи сам за своето емотивно тело. Шансите за оваа пулна месечина да бараме исполнување надвор од себе доаѓаат од нашиот заспан аспект на јарецот. Да имаме контрола на тоа што се случува, да сакаме да бидеме во контрола на нашите блиски, на нашиот партнер и истовремено да бараме повратно да се грижат за нас, да ни обрнат внимание, да бидеме во центарот на внимание, за да се чувствуваме сакани. Сите правиме работи за да се чувствуваме сакани. И нашата емотивна енергија, која всушност може да ни ја испорача љубовта која што сме, е игнорирана и ние трчаме наоколу како просјаци и бараме љубов на секој агол, од секој човек, од секој настан, од сите очи. Си ја губиме својата витална енергија, барајќи љубов надвор од себе. И кога ќе дојде полна месечина и интензитетот на емоциите е интензивен и ние не сме тука, не сме присутни, уште повеќе правиме драма и приказни во нашиот живот, кој веќе има драма и приказни, и се главиме во еден мал круг, од кој посебно кога се интензивни емоциите, чувствуваме дека нема излез. Разбудениот јарец не учи дека има излез. Дека на овој свет секој сме дојдени сами за себе. Секој еден е сам за себе. Ова едно е единство само по себе. Ова едно е исполнето само по себе. Се што сме направени, нашето физичко тело, нашето ментално тело, нашето емотивно тело, нашето суптилно тело, се ни е веќе дадено, се е тука. Ако се ни е дадено, јарецот вика, зошто да бидеш жртва на настаните и околностите? И зошто да се продаваш себе си
Кога веќе се што ти треба е во тебе. Зошто? Бидејќи не сме научени да се поврзуваме со сите аспекти кои ни се дадени и кои веќе се во нас. Емотивното тело ни е дадено за да го доживуваме животот. Менталното тело ни е дадено за да продре во вистината на животот. Физичкото тело ни е дадено за да го искусиме доживувањето на животот. А суптилното тело ни е дадено за да можеме да се поврземе со најдлабокиот аспект на себе си. Ако ние сме надвор од дома, кој ќе чувствува? Ако ние мислиме како што системот мисли, каде ќе ја слушнеме вистината? Ако ние веруваме во тоа што е верување, без лично искуство, тогаш кој ќе го живее животот за нас? Одговорноста е наша, бидејќи животот е тоа што ни е дадено, тоа што ни е дарено. И ова полна месечина е можност да излеземе од тој шаблон на жртва и да престанеме да бидеме просјак кој моли за внимание, за да најде длабока сатисфакција во своите емоции. Нема длабока сатисфакција во молење. Нема длабока сатисфакција во продавање на себе си. Нема длабока сатисфакција кога си од местото на жртва и кога чекаш. Но ако знаеш дека ти е дадено се и дека тоа што го имаш е за да работиш, да работам со тоа што го имам, со тоа што ми е дадено, тогаш веќе се менува. Се менува доживувањето на себе си и се менува доживувањето на целокупното себе, вклучувајќи се. Вклучувајќи се. Оваа полна месечина сакаме да медитираме, за да се поврземе со нашата женственост, со женскиот поларитет на нашата душа, да бидеме во проток, да бидеме во хармонија со тоа што го движи животот. Месечината никогаш не застанува, месечината не е фиксна, ниту сонцето, ниту земјата, а сепак ние живееме толку фиксно заглавени во минатото, фиксно чувајќи ги одредени емоции и чувства кои копнееме да ги повториме. Но не можеме, бидејќи никогаш емоциите не се во минатото. Секогаш се сега. Животот е сега. Имаме можност да се поврземе со нашата женствена енергија, која е креативна енергија, која е енергија која континуирано циркулира како месечината. И така поврзани, тоа ни е шанса да пуштиме, шанса да ги пуштиме овие стагнирани емоции, шанса да ги пуштиме токсичните мисли. Не само заради да се ослободиме, туку за да можеме да бидеме присутни во реалноста која се одигрува сега. Емоциите ние може да заборавиме,
određene emocije potisnati. Međutim, tие не изчезнуваат. Се додека не бидат ослободени, тие секогаш ќе бидат подземните води кои го одигруваат твојот живот. Тие ќе ти бидат филтри со кои го гледаш светот, тие ќе ти бидат филтри со кои се доживуваш себе си, односно ќе бидат зид преку кој ти не можеш да видиш. Кога имаш зид, кога си пред кинескиот зид, не мора да бидеш пред кинескиот зид. Застани пред куќата. И ако си пред твојата куќа, дали можеш да видиш што има од позади? Не. На тој начин емоциите се околу нас. Кога не се метаболизирани, кога не се препознати, кога не се прегрнати. Емоциите сакаат да бидат прегрнати. И денеска ќе правиме тоа. Денеска ќе влеземе во нашиот внатрешен простор. Бевме надвор, видовме што видовме, знаеме како е ситуацијата и сега ќе си дојдеме во себе и да видиме што внатре се случува и што може да направиме со ова внатре што се случува. Како да се раздвижи ова внатрешна емотивна енергија и од хаотичност да протече во својата хармоничност, во својот проток. Ако сме нови, додека медитираме, најди удобна положба во која ќе можеш да седиш, бидејќи седењето е подолго, користи секаква помош која ти е потребна за да можеш да седиш исправено. Правилното седење е важно ако сакаш да медитираш. Може да биде на столче, може да биде подигнат задникот со перница. Се што функционира за тебе додека си исправен, во ред. Не мора да е на под. Се вклучуваме со Ади мантра, Онг Намо, Гурудев Намо и потоа мантрата за заштита Ад Гурей Наме. Дланките во молитва, вдиши длабоко. Издиши. Диши. Издиши. Диши. Издиши. Gurudeva
Sadgurei Namah, Jugadgurei Namah, Sadgurei Namah, Sri Gurudevai Namah, Adgurei Namah, Jugadgurei Namah, Sadgurei Namah, Sri Gurudevai Namah, Adgurei Namah, Jugadgurei Namah, Sadgurei Namah, Sri Gurudevai Namah. Diši globoko. Izdiši. Vrati se nazad, stavi racete na kolena i počni s okružni dviženja. Masiraj se v točni kot, vdiši ko napred, celostni kružni dviženja, izdiši ko nazad. Masiraj se, čustvuj v sedloto, kako se masiraš na prva i vtora čakra. Dolni odel na stomakot, aktiviraj go, dozvoli kolkovite da se iztegnат. Dlaboki kružni dviženja. Zdivot go sledi движението. Zatvaraj ги полека круговите, се поблиску до рбетниот столб. Уште помале. Повеќе не го движи телото намерно, но ниту го запирај намерно. Дозволи циркуларната енергија, што е активирана, да го анимира целото внатрешно тело.
Чувствуваш циркуларни движења околу телото. Ова е нашата циркуларна енергија. Ова е протокот во кој нашите емоции наоѓаат течение. Ова е протокот преку кој нашите води се обединуваат во космичкиот океан. Не сакаш да престане. Не сакам да престане. Диши лесно. Издиши. Имаме медитација во 4 дела и во 4тиот дел имаме мантра Ekonkara Satnama Siriwa He Guru. Еконкар има еден креатор. Сите сме создадени од едното. Сатнам. Ова е вистината. Сири Вахе Гуру. Неговата големина е неопислива. Не може да биде опишана. И се случува. Вау, Вахе Гуру е нешто што е сега што се случува. Оваа огромност е тука. Еконкара Сатанама Сирива Хе Гуру. Големината на тоа што не создава во секој миг. Оваа вистина која ја доживувам и со која проникнувам е вистината која ме анимира и осветлува. Како ја правиме оваа мантра? Кога е со вака продолжени А, имаме 3 продолжени А. И на сите 3 продолжени А имаме клуч. На првото А ќе заклучиме корен. На второто и држиме заклучен корен. На второто А заклучуваме диафрагма. Држиме диафрагма. На третото А заклучуваме брадичка. Држиме брадичка. Хеј го проектираме кај 6-та чакра. Гуру излегува како фонтана на енергија од 7-та чакра. И тогаш ги ослободуваме сите клучеви. Значи ја движиме циркуларно енергијата по должината на рбетниот столб со стимулирање на клучевите. Таа се придвижува нагоре и потоа ја ослободуваме за да го прочисти, збогати и обнови целото наше електромагнетно поле и од внатре да ја регенерира енергијата. Еконкара Сатнама Сирива Хеј Гуру. Ги пуштам клучевите. Еконкара Сатнама Сирива Хеј Гуру. Мантрата е под видеото, можеш да ја прочиташ, брзо се учи.
Iako si nov, samo vozi se niz celiot proces, ki imaš prilika ako sakaš da naučiš po detaljno kundalini joga. Sini izpraveno, zatvorja desната ноздра со десниот палец или показалец и затвори очи. Долги длабоки дишења преку левата ноздра. По секој сегмент, по секој дел, биди буден за вдишувањето, издишувањето и измеѓу ако природно ти дојде да правиш паузи. Штом издишаш низ левата, ќе затвориш со левата рака левата ноздра и диши долго и длабоко низ десната ноздра.
Što mi izdišeš od desna, zatvori повторно десната ноздра и диши долго длабоко преку лева. Освести го дишењето. Со следното издишување од левата ноздра, затвори левата и продолжи низ десната.
Со десното издишување спушти ја левата рака, исправи се, спои ги дланките во молитва и силно притисни. Продолжи со долги длабоки дишења, канализира енергијата кон срцевиот центар. Со рацете во молитва почни бритофар. Ако си во циклус или бремена, продолжи со долго длабоко дишење. Диши. Расшири ги дланките и рацете 60 степени во страна. Издиши. И продолжи со долги длабоки дишења.
Колку подлабоко навлегува здивот, толку подлабоко животното искуство е. Со плиток здив, животното искуство е на површина. Никогаш не можеш да се спознаеш кога дишењето е несвесно, плитко и импулсивно. Со ова издишување спушти ги рацете во Гјан мудра. Циркулира енергијата со трите клуча по должината на рбетниот столб и следи го ритамот што ни е даден. Може да почнам, слушнем еднаш-два пати, ако си нов со мантрата. Еконкара сатенама сирива хе гуру. Еконкара сатенама сирива хе гуру. Еконкара Satinama Siriva He Guru. Ekonkara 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 Satinama Siriva
हे गुरु एक ओंकार सतनाम श्री वाह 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 हे गुरु पूछते ना गुरु एक ओंकार सतनाम श्री वाह हे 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 गुरु
एक ओंकार सतनाम श्री हे गुरु। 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 एक ओंकार सतनाम श्री हे गुरु. Вдиши длабоко, суспендирай здивот и задржи најдолго што можеш. Циркулира енергијата со задржан здив, тело релаксирано. Izdrži.
Издиши. Издиши. Ostani со себе. Присуство. Чувствувай ги овие сензации што се внатре во тебе. И едноставно биди. Може да легнеш на грб и остани во тишина и со фокусот внатре. Во твоето тело тече водата на животот. Кога оваа вода слободно тече, се обединува во космичкиот океан. Во космичкиот океан ја доживуваш твојата огромност. Во оваа огромност се чувствуваш безбедно да пловиш и да пливаш. Кога пливаш по космичкиот океан, си буден во реалноста и присуството на постоењето. Без ова внатрешно искуство, остануваме заробени во програмираните емотивни доживувања, стекнати уште во утроба и минатите животи. Остануваме заробени во тоа што сме научиле да веруваме. Остануваме заробени во тоа што образованието, околностите, родителите имале да ни го пренесат. Но тоа што е пренесено е туѓо искуство. Пренесеното никогаш не е лично искуство. Личното искуство се одвива ексклузивно во чистината на мигот. Мигот на доживувањето. Диши длабоко. Препознај го овој богат внатрешен простор на емотивната содржина. Прегрни што чувствуваш и интензитетот, и осаменоста, и болката, и гневот,
и депресијата. Прегрни се што е таму во овој миг. Таму е за да те повика. Таму е за да можеш да го видиш. Гледањето на емоциите ќе биде или предност и повик за будење, или продолжување на малиот круг на емотивна заробеност. Изборот е твој. Шанса има секој. Проутри дланките. May the long time sun shine upon you, all love surround you, and the pure light within you guide your way on, guide your way on. Љубов за сите, мир за сите, светлина за сите. Сатнам. Сатнам, на здравје. Може да се протресиш, да ја приземиш енергијата, измасирај нозете. Пред да станеш, не станувај никогаш нагло, најпрво приземи се и дури потоа ќе станеш. Прекрасно, прекрасно, пиши ми како ти е. Сакам да најавам за тие што сме нови и досегашни практиканти, дека следи курс за нов почеток, будење и активирање на кундалини. Ова е прекрасна можност за секој што сака да е радосен, секој што сака да е креативен, секој што сака да се чувствува добро со себе. За новите е одлична можност да научат како правилно да практикуваат кундалини и како да ја подигнат кундалини постепено и темелно објаснето, а за тие што сме досегашни практиканти е можност да го обноват и продлабочат своето искуство со посветена пракса. Можеш да ме контактираш или да ми пишеш. На било кој начин сум достапна да одговорам ако имаме дополнителни прашања. Курсот е онлайн и не мора да го практикуваш точно во моментот кога е пуштен. Можеш во било кој термин во рамките на 7 дена да ги исполниш 2 часа. Во контекст на денешниот час беше прекрасно. Активирање на женската енергија е нешто што правиме на нашите женски кругови месечно. Може да не следиш и за тоа и да погледнеш кога има следен, ако сакаш да се поврзеш и да го обновиш овој заборавен аспект од себе и да ги живееш квалитетите на твојата женственост.
Сподели со пријатели, секој ќе има корист од ваква пракса, сите сакаме да се чувствуваме задоволно и добро и овие сите часови се отворени и достапни за секого и не се наплаќаат. Јас сум Харипал Каур Кристина и чест ми е да бидам присуството низ кое зборат учењата и мудроста Сатнам.